Депресијата е сериозна комплексна болест која влие на вашето тело, мисли и расположение. Влие на начинот на кој што јадете и пиете. Од друга страна пак, депресијата во бременоста може да биде со променливо расположение, стравот за нероденото бебе, затекот на бременоста и породувањето. Но одговор на моите прашања во врска со нашава денешна тема депресија во бременоста ќе ми ги одговори магистер по клиничка психологија во Штип Марина Шуманска. Добро утро и добро дојдовте. Добро ве најдов во клиничка болница Штип, јас да надополнам. Ете, ќе разговараме малку околу депресијата со посебен осврт на депресијата, односно психичките промени во бременоста. А што е тоа? Интересира посебно, што е, ќе ме прашате што е депресија? Така. Да кажеме школски, што е депресија? Депресијата, самиот збор депресија, потекнува од латинскиот збор депримере, што значи потиснато, затворено. Во секој случај, самиот збор, нели, кажува колку е тешка депресијата. И можам да напоменам дека депресијата како болест е најстаро забележана болест во областа на медицината. И оние што страдаат од депресија, нивното психичко чувство е толку големо што навистина треба посебно да се обрне внимание. Оваа година, може би поводот е и тоа што повеќе разговараме околу депресијата, оваа година Светската здравствена организација, Светскиот ден на здравјето, го одбележува по повод зголемениот број на депресија и ајде да зборуваме, или let's talk на англиски, ајде да зборуваме за депресијата. И се напоменува дека до 2030 година депресијата ќе биде прва болест во областа, нели, на медицината, односно прва болест која ќе ги зафаќа луѓето, и тоа ќе биде прва пред кардиоваскуларните и пред малигните заболувања. Така да не е лошо еве да почнеме ние да ги информираме малку повеќе гледачите и слушателите, и да знаат како тие и на кој начин да се справуваат, како да ги препознаваат симптомите и како да се на некој начин справуваат со таа болест на иднината, така да кажам. Кога веќе ги спомнавме симптомите, кои се симптомите на депресијата? Постојат повеќе, нели, симптоми на депресијата, туку едни од најглавните се промена на расположението, промена во концентрацијата, тежина, значи на донесување на одлуки, една психомоторика, промена во начинот на исхрана, во начинот на спиење, постои, нели, или несоница, или прекумерно спиење. Едно така немање расположение за активностите кои лицето ги обавувало секојдневно, постои една, нели, апатичност, така. И така натаму. Или премногу лицето јаде, промена во исхраната, или пак премалку јаде, и така да тоа се главните симптоми. Така. Како може да се појави депресијата и што може таа да предизвика? Како причини за појавувањето на депресијата, исто така има, нели, повеќе. Меѓутоа, главни причини се динамичното време, денес. Може да дојде до депресија кај луѓето кои имаат загуби во семејството, кај луѓето кои имаат проблеми во бракот, исто така, кај луѓето кои го губат работното место, исто така може да дојде до проблеми кај луѓето кои имаат генетски предиспозиции, биолошки исто така фактори, социјални фактори, отуѓеноста исто така може да дојде до депресија, неподржувањето во одредени кризни ситуации на одредена личност и така натаму. Така. Што се случува со телото на една личност кога ќе завладе депресијата?
Тоа се на некој начин симптомите кои депресијата како заболување нели ги покажува, а што се случува тоа се физички симптоми. Значи лицето не може да спие и на некој не може да спие или премногу спие, доаѓа до зголемување на тежината или намалување на тежината. Постојано лицето е психомоторно активно, настанува една промена на нервните трансмитери во мозокот на лицето и на некој начин тоа овозможува да лицето кое има депресија е плачливо, тажно, нерасположено и сето тоа доведува до тие физички промени, односно до промени на телото, па и на психата на заболеното лице. А кога веќе ги спомнавме симптомите, може ли да кажеме како може личноста да се соочи со нив и да ги нормализира тие симптоми? Најдобро е да се препознаваат тие симптоми. Нели, едно е да е лицето тажно од одредена ситуација која му се десила во текот на денот, друго е да таа тага е пролонгирана. Доколку нели тагата е пролонгирана повеќе од 2 недели, тоа е веќе првиот знак дека нешто се случува со нас, дека расположението нели оди кон депресивно расположение. Симптомите се тие, значи ако не можете тековните активности да си ги извршувате со задоволство, значи со радост, постојано сте тажни и не може да се вратите во еден нормален тек на живење, потребно е да побарате стручна помош. Доколку нели после 2 недели не можете да го надминете тоа или лесна форма на депресија не можете да го надминете со правилниот начин на исхрана, со физичките активности, со поддршката од своите близки кога ќе ги споделите своите нели своето расположение, својата мака во тој период, ако тоа не можете на тој начин да го надминете, потребно е да се побара стручна помош. Да не дојде до нели влошување на ситуацијата, до влошување на психофизичката ситуација и нормално дека сето тоа понатаму потешко би се нормализирало. Таа состојба потешко би се нормализирало, односно ќе треба повеќе време за да се вратите во нормален и здрав живот. Дали депресивните луѓе имаат нарушен сон? Да, па спомнав, нели, дека еден од симптомите на депресијата е нарушениот сон. Или тие премногу спијат, или се будат во текот на ноќта. Самото нерегулирано спиење, односно инсомнијата, доведува до физичко намалување на енергијата на лицето, бидејќи нели со сонот се обновува енергијата, а со прекумерното или физичка активност, а не повраќањето на енергијата на сонот, исто така го доведувате организмот во една состојба на уште поголема исцрпеност. Така, дали општеството ги прифаќа депресивните луѓе? Па тоа е стигматизирање на депресијата, односно на луѓето кои имаат психички проблеми. И тоа е еден од главните проблеми, мислам, на луѓето кои имаат такви проблеми, кои се, нели, ние ги ставаме во едни рамки, односно обштествената средина ги става на страна. А тоа е познато уште од многу одамна, да ви кажам. Стигматизацијата, односно самиот збор стигма значи жик. Тоа е дека сте обштествено неприфатливи, дека сте непогодни за таа средина. Мислам дека се уште има стигматизација на луѓето кои имаат психички проблеми, посебно на луѓето кои сега нели се во депресија, како болест која го зафаќа современото време.
стигматизацијата е таа што нели ги трга на страна луѓето и луѓето и уште повеќе се чувствуваат неприфатени, така, неразбрани и уште повеќе не можат да си ја нормализираат својата состојба. И затоа најважна за депресивните луѓе е поддршката. Поддршката прво од своите близки, од своето семејство и после тоа поддршката од својата средина, од своите колеги и нормално од пошироката средина. Затоа што никој не може да избегне, нели, никој не може да избегне таа болест. Секој може да дојде во таква ситуација, секој може од тага, така, од една тажна состојба, од еден одреден настан кој ви се случи во животот, да не можете да се подигнете од таа ситуација и да западнете во депресија. Ми спомнала дека најчесто се ги зафаќа депресијата луѓето до 40 години. Карактеристична е исто и депресијата кај адолесцентите, кои пак тие ја изразуваат во една бунтовна форма, а посебно ги зафаќа и по старите луѓе затоа што тие нели и физиолошки опаѓа организмот и мал тешко може да надминат некои проблеми и запаѓаат во депресија. Меѓутоа, интересно е што пак и по старите луѓе, доколку навреме почнат да се лекуваат, така да кажам, да ги споделат своите проблеми со стручните лица, лесно и ја надминуваат таа ситуација. Така. Дали депресијата може да премине во хистерија или пак агресивност? Депресијата е, како што велат теоријата, како што вели, е закриена агресија. Постојат, нели, постојат случаи кога од депресивна состојба лицата станат иритабилни и дури до агресија, меѓутоа депресивната состојба е повеќе меланхолична, тажна, така, луѓето се повеќе без енергија. Така. Само да испомнаме на нашите гледачи дека слободно можете да се јавувате на нашиот телефонски број 399-388 и слободно можете да прашате доколку имате неколку прашања до нашава гостинка, бидејќи наша денешна тема, како што и кажавме, е депресија во бребеноста. Па, бремените жени може да бидат посклони кон депресијата, самите мисли, неспособноста за грижа на бебето, ниската самодоверба и слично. Што е тоа што е потикнува таа депресија? Зошто тие мисли? Според мене најинтересна е таа депресија, како што викате вие, и ако сега повеќе малку ќе кажам околу тоа, најинтересни се психичките промени во текот на бременоста и после породувањето. И ќе ви кажам зошто. Настануваат, нели, психички промени во текот на бременоста, посебно во првите месеци во бременоста, затоа што жената се соочува со една нова ситуација во својот живот. Го носи, нели, своето дете во својата утроба и се многу прашања си поставува, како ќе заврши бременоста, дали детето ќе биде добро, како ќе таа ќе се справува понатаму со детето. И тоа најчесто е кај првородките и жените во малку повозрастна доба, поголема возраст. И тоа точно дека може да после породувањето се познати тие три форми на психички промени. Тоа е постпарталната тага или бейби блуз, кој што го нарекуваме, кој ги зафаќа дури 70% од породилките. Меѓутоа, тоа е причина најчесто од промената на хормоните. Хормоните кај породилката со исфрлањето на плацентата се намалуваат за 10 пати помалку и сето тоа влијае на нервниот систем и на некој начин доаѓа до дебаланс во организмот на породилката и таа ги чувствува тие психички промени. Тоа е фазата на бейби блуз, која е нормална фаза, која може да се јавува кај голем, нели ви го кажав бројот на процентот. Меѓутоа, доколку тоа расположение
Исто тука, тука е плачливост, нерасположение, или е премногу расположена, или е премногу тажна жената. Значи, ако тоа е расположение, исто тука има проблеми во сонот, во несоницата, во исхраната. Ако тоа расположение продолжи, значи, повеќе од две недели, после породувањето, месец дена, жената треба да си обрне внимание, треба да си побара помош, најпрво да си го сподели тоа со своите блиски, со својот сопруг, така, секако, и да може да на некој начин полесно да ја надмине таа ситуација. Зошто? Затоа што во таа ситуација, во тој период, жената е мајка. Жената треба да го гледа и своето детенце, треба да го дои детенцето, и доколку таа е нерасположена, доколку е иритабилна, доколку нема сон, а нема да има енергија и да се справи на некој начин со своето детенце, и во таква ситуација страда и детето, влијае и врз развојот на детето, и секако влијае и врз развојот на самото семејство. Таткото не може да биде, нели, надвор, доколку сопругата не е расположена, нема радост во себе, нема енергија во себе, да си го гледа бебенцето и да фактички да му го даде тоа што треба да му го даде. Затоа што поврзувањето на мајката со детето е најголема и најважна во првата година од животот. Ако мајката е депресивна, ако мајката е незаинтересирана, ако мајката не одговара адекватно на потребите на детето, тогаш и самото поврзување, што викаме ние, атачментот меѓу мајката и детето, не може да се создаде. Така. И од овде почнува губењето на доверба на детето, прво во мајката, па после тоа во надворешниот свет, и затоа велиме дека е многу важно поврзувањето на мајката и детето во првата година од животот, со доењето, со пресобликувањето, со милното зборење, со убавата интонација, за да може, нели, тоа да има правилен и добар раст и развој. Од овде теориите кажуваат дека почнуваат сите тие, нели, недоверби, сите тие сили, снаги кои детето треба да ги создаде во својот развој, за да може после тоа да се справува и со одредени тешки ситуации, така, и со одредени тешки настани, за да не запаѓа во такви психички расположенија, како што е депресијата, меѓу другото. А што е тоа постпородилна депресија? Таа исто така се појавува. Тоа е, ви кажав, значи, тоа се три форми на психички промени после породувањето. Тоа е постпородилна тага, наречена, постпородилна депресија, посериозна психичка промена, и постпородилна психоза, која е ретка, меѓутоа е исто така позната како постпородилна психоза, која се јавува кој жени кои имаат предходни епизоди на такво психичко расстройство, се нарекува тоа, и е 2 до 4% застапена кај жените. Жените, еве, за најтешката форма ќе ви кажам дека тогаш жените доживуваат халуцинации, верувања, слушаат гласови дека детето не е добро и дека таа не е добра, дека може да и доаѓа до ситуација да одредени жени се и повредуваат, и фактички и го повредуваат и детето и себе. Така, малко истражував, па дознав дека дали 10-та седмица од бременоста, дали тогаш може да се појави депресијата? Тоа е периодот во третиот, четвртиот месец. Ви кажав дека точно постојат теории дека една од причините за предвременото породување е и психичките промени кои се случуваат токму во тој период. Значи, направени се истражувања и научниците сметаат дека една од причините може да биде и депресијата во тој период. Значи, жената, стравот овде тука е голем. Како ќе биде со детето?
дали ќе биде здраво, дали јас ќе можам да го родам фактички здраво, дали јас ќе сум здрава и ќе можам да се справам во сета таа ситуација. Тоа е една од причините, значи стравот најмногу влијае да и стравот и сите многу, нели, тие прашалници што ги рековме, сите дилеми што жената ги доживува во тој период. Ќе напоменам дека може би и ќе ме прашате, меѓутоа еве јас ќе го кажам, дека најважна е поддршката на блиските во периодот на бременост на жената и после породувањето. Една стара поговорка има и вели, поддршката од сопругот и од најблиските во текот на бременоста на жената и после породувањето злато вреди. Така. И на вистина е така. Жената е во, нели, во таква почувствителна ситуација и додека го носи бебето и после породувањето. Така. И треба едно разбирање, а посебно ако се јават овакви проблеми. Значи, поддршка, разбирање, помагање и нормално, доколку не поминат во еден нормален период, во еден одреден период, треба да се побара стручна помош за да, зошто да се мачи. Зошто да се мачи и таа, зошто да го мачи детенцето, па и на крајот на криштата и зошто целото семејство и сопругот да страда на некој начин. Така. Постојат ли лекови против депресијата и дали бремените жени можат да ги консумираат тие лекови? Секако дека, нели, постојат лекови против антидепресија. Скоро прочитав дека во Америка антидепресивите се едни од најтрошените лекови воопшто и дека жените во Америка секојдневно одат да им лекарите да им препишуваат антидепресиви. Тоа е воопшто, нели, за депресијата. Во однос на пиењето лекови во бременоста, секоја бремена жена треба да се консултира со својот гинеколог, па постоа доколку гинекологот посочи, ќе се консултира и со психијатар, дали и кој вид на такви лекови треба да се пијат. Така. Кој е третманот за време на бременоста против депресијата? Па сега ќе го кажам, да се прави. Нели, постојано медиумите и пишани и телевизии, радија бројат како треба да живееме. Здравиот начин на живење со еден избалансиран начин на исхрана. Овде, секако, нели, бремената жена треба да и тука да има застапени витамини, доволно протеини, посебно Б витамините, минерали за да прво се развива нормално плодот и таа да биде здрава личност, здрава мајка која ќе го износи и нормално и здраво ќе го роди детенцето и адекватно на тоа и ќе влијае тоа на психофизичката, на психичката па и на физичката состојба, на психичкото и физичкото здравје на мајката. Друго што се препорачува е физичката активност. Физичката активност е исто толку многу важна во однос на психичкиот баланс на телото, посебно еве за мајките. Затоа што се со физичка активност се направи една позитивна размена на хормоните, на позитивна размена на енергија во телото на мајката, се лачат тие хормони на среќа што ги викаме и на тој начин се подика расположението на мајката. Значи физичката активност е многу важна работа. Како за секој човек, нели, така и за бремените жени и за породилките. Секако овде треба да има консултација со гинекологот, до колку треба да се тие шетања, вежбања, на кој начин, во координација со гинекологот, за да, нели, не дојде до некои несакани појави во однос на преголемо шетање или некои претешки вежби и така. Дневниот стрес и напнатоста са неизбежни. Тегобноста и анксиозноста, дали тие можат да ја ублажат правилната исхрана кај бремените жени? Дневниот стрес
нели, сите сме соочени со динамично време, со брза информација, со настани кои ние не можеме да ги предвидиме. Ние не можеме, е така, не можеме да ги предвидиме, па и секако и жените кои носат дете, кои се бремени. Така да, како препорак, ајде, ќе кажам, дека мирниот начин на живот со отрагање, нели, на преголемо користење на гледање на телевизија, преголемо користење на Facebook, сега што го, нели, што е актуелен и што стануваме скоро сите зависни од него. Дружењето е исто така многу важно, дружењето со лица, кои со пријатели, со блиски, со лица кои ве расположуваат, ве релаксираат, исто и тоа е многу важно. И на некој начин прифаќањето на ситуацијата дека еве сега тоа треба да ги користам тие здрави мерки и да гледам да на некој начин се нормално е прифатам ситуацијата и нормално си го прифатам периодот, зборам за бремените жени и за породилките. Така. Како може да се разликува постпородилната депресија и постпородилната психоза? Ти објаснаме на кој начин. Јас ви кажав дека само тоа ќе го напомнам. Јас ви кажав дека постпородилната психоза е најтешка форма на психички промени во кои една мајка и една личност може да западне и тие психички промени кажат дека се нели може да дојде до промени на расположението од една премногу депресивна состојба во една преголемо расположение со халуцинации, со верувања дека нешто не е во ред со детенцето и тие случаеви, значи тие посебно психозите и потешките форми на депресија кои имаат слични симптоми, меѓутоа се разликуваат, тие случаи треба да се лекуваат во болница, треба да се лекуваат да ги лекува психијатар. Така. Како ние да се однесуваме со депресивните луѓе и совет како да се однесуваме секако и со депресивните бремени жени? Како која за мене најголема е најголема придобивка во тој период е жената да знае да е информирана за состојбата во која што е, да знае дека може да дојде до психички промени во текот на бременоста и после породувањето, да се однесува, нели, да здраво да се храни, физички да е активна, да се дружи, значи социјалниот фактор исто е многу важен и пак ја повторам поддршката од сопругот, од родителите, се многу важна работа. Доколку тие мерки ги спроведе, мислам дека нема да има проблем. Така. И за крај на нашите гледачи, што им препорачувате? Совет? Јас им препорачувам да си уживаат во тој период, затоа што тоа е навистина убав период, пајчинство, тоа е навистина убаво, да знаат и да се одмараат, да знаат и после порадувањето, да се одмараат, да знаат да си се поврзат со своето детенце, со разговор, со насмевка, затоа што детето ја памти нашата насмевка веднаш после порадувањето, со еден збор да знаат да уживаат, да знаат да си го гледа детенцето на тој начин и нормално да ги вклучуваат своите сопрузи во заедничкото донесување на одлуките за тоа семејство. Затоа што едно семејство е семејство мајка, татко и детенце. Не мајка и детенце само. Останатите родителите се на страна. А базичното семејство го сочинуваат, нели, мајката, таткото и детенцето. И се што треба да се случува во однос на растење, гледање, да донесување на одлуки во однос на детенцето, во однос на брачниот пар, треба да е
овде, така, во тоа семејство. Јас ви благодарам за одвоеното време, за вашите несебични совети кон нашите гледачи. Навистина ми беше чест и задоволство, бидејќи навистина може да научиме многу од вас. Ви благодарам. Благодарам и на вас. Мило ми беше тоа што го знам да го споделам со гледачите, посебно со помладите. Така, ти благодарам. Драги гледачи, се надевам дека успеавме да го задржиме вашето внимание и да ви дадеме една подршка и потик. Бидејќи очекување бебе може да биде едно од најубавите животни искуства. Останете со нас, се враќаме веднаш по музичката номера.